Како ефикасно да заштедиме електрична енергија кога температурата е висока? Секое годишно време носи специфични предизвици и токму затоа мораме да го менуваме начинот на штедење енергија според сезоната. Летото е во полн ек, па ајде да видиме како да скроиме летен план за штедење. Енергетската ефикасност не значи да се откажеме од удобноста, туку да ја користиме електричната енергија разумно и рационално. Се започнува со план, прилагоден на летните услови, затоа што и потрошувачката се менува со временските прилики. Првиот чекор е анализа на навиките и потрошувачката, како и колку трошиме. Потоа следуваат конкретни мерки за заштеда, подобрување на изолацијата, користење на енергетски ефикасни уреди и паметни технологии што ја следат и контролираат потрошувачката, дури и кога не сме дома. Но најважно, планот не завршува тука. Тој треба постојано да се следи и прилагодува. Преку паметни уреди или преку месечната фактура, секој корисник може да ја следи потрошувачката и да воведува нови, подобрени мерки. Штедењето не е еднократна одлука. Тоа е процес, навика, пат кон попаметно и поекономично секојдневие. Информирај се, испланирај, заштеди. Енергијата вреди, треба да се штеди.